Разговараме со Александра Вучковска од фирмата Cosmic Development, која што воспоставува соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Каква соработка, да ни ја представите вашата фирма и што може да очекуваат студентите од евентуалната соработка? Па денеска сме тука на факултетот во Штип, на факултетот Гоце Делчев. Имаме разговор со деканката и со наставниот кадар во однос на воспоставување на можна соработка понатаму. Идејата е да се направи првичен контакт помеѓу нашата компанија, која што се занимава претежно со веб девелопмент. Има 80 вработени и во моментов имаме канцеларии во Скопје и во Битола. Идејата е да направиме првичен контакт и разменуваме можни начини на соработка, идеи за можни начини на соработка, како праќање на стручњаци од пракса, како визитинг професори, работење на заеднички проекти, каде што менторството би дошло од страна на нашата фирма, заедно со некој од наставниот кадар и со студентите на факултетот и седом можноста, или од оно што ќе го понуди пазарот, начинот на рекрутација, да отвориме и наше представништво тука во Штип. Нали тоа значи дека во тоа представништво би можеле студентите да се интересират и што тоа би значило евентуално по завршувањето на нивното студирање? Планот допрва треба да го направиме. Меѓутоа, сега ако сме заинтересирани за оваа можност, зависно од тоа што начинот на сработката кој што ќе оствариме со факултетот, и во моментов се обидуваме да ги процениме можностите за потенцијал за развој на нашата фирма тука во Штип. За студентите претпоставувам дека ќе значи дека ќе може да се вработат во фирма која што нуди можности и за професионален, меѓутоа и за личен развој тука во нивниот град. Предпоставам дека и за градот Штип ќе значи отварање на нови работни места и малку развој и размрдување на економијата. Какво е искуството од двете досега отворени канцелари кои што ги споменавте? Па искуството е доста позитивно. Искуството е доста позитивно и од моментот на отварање одиме само во, така да кажам, постојан раст. Достапноста до студентите, до младите луѓе, до образован кадар е поголема кога ќе се одлучите да направите представништво во повеќе градови. Канцеларијата во Битола отворивме во 2015, така да од тогаш натаму искуството е навистина позитивно. На прагот сте на подпишување на уште еден договор кој што ќе биде во интерес на самиот факултет на универзитетот и на студентите. За каков договор станува збор и што е придобивката за универзитетот и за студентите? Како што кажа представничката од фирмата Cosmic Development Александра, се уште ги разгледуваме можностите за соработка, меѓутоа морам да го изразам своето задоволство што еве ќе сме на прагот на склучување на договорот за соработка. Како што кажа, значи ќе има можност за практична работа на студентите која што недостасува секогаш. Понатаму ќе има можност за вработување доколку се нели покажат како солидни. Може да се направи. Така ќе има можност за одржување предавања од страна на стручњаци од практика. Веќе конкретизиравме за кои предмети конкретно ќе станува збор, значи станува збор за интернет апликации, за мобилни апликации, за апликации за електронска комерција. Значи тие понудија нивните вработени да бидат ментори на дипломските работи што ќе бидат изработени од нашите студенти.